Франкофонски театарски фестивал традиционално по деветти пат се одржа во Битола. На сцената беа одиграни 11 кратки претстави од ученици од повеќе училишта широм државата. Фестивалот е од натпреварувачки карактер, а претставите ги оценуваше тричлена комисија. Ги собравме дечињата, младите француски, да речем, амбасадори на францускиот јазик од цела Република Македонија. Имаме гости од Тетово, од Куманово, од Крива Паланка и нормално и тука од нашите училишта во Битола. Ќе ни се претстават со театарски претстави. Имаме дури 11 кратки претстави, кои што ќе ги проследи трочлено жири. Манифестацијата е од натпреварувачки карактер. Настанот е во организација на Основното училиште Свети Кирил и Методиј од Битола во соработка со Францускиот институт, Француската алијанса, Здружението на професори по француски јазик и Националната комисија за франкофонија, а се одржа во театарската сала на Центарот за култура во Битола. Ќе продолжи во иднина, затоа што во нашето училиште течи веќе деветта година проектот за рано изучување на францускиот јазик, проект кој што успешно го реализираат наставничките во одделенска настава од прво до петто одделение, кој што преку игровни активности, едукативни активности, песнички, па и вака глума, го вежбаат секојдневно францускиот јазик и на тој начин уште од мали нозе на децата му го доловуваат францускиот јазик и го имаат можност да го изучуваат уште од најрана возраст и потоа се разбира и понатаму во образованието. Учениците активно и со голем интерес се вклучуваат во проектите за изучување на францускиот јазик. Резултатите се покажуваат во следните одделенија, каде учениците веќе пристапуваат со солидно познавање на јазикот.